Градена во средината на 19-тиот век на темели на стара црковна градба, црквата посветена на Свети Димитрија, заштитникот на село Зрновци, претставува редок споменик на нашата материјална и духовна култура во која постојано се инвестира. Поубаво уредениот двор и околината на црквата, поставената нова фасада, како и уредените потпорни ѕидови, овој свет храм на македонската духовност и религија го плени погледот и на случајните посетители, кои не остануваат рамнодушни од гледката која се пружа пред нив. Парохискиот одбор, на чело со свештеникот Лазар Коцев и целосна поддршка на општината Зрновци и градоначалникот Блаже Станков, работат на уредувањето на таванскиот дел од внатрешноста на црквата, за да подоцна истата биде фреско насликана. Ќе биде поставен нов лустер во централниот дел од црквата, како и нов владички трон на местото на стариот. Црквата Свети Димитрија засилено се подготвува за престојниот празник на општината Зрновци и храмот 8 ноември, кога се очекува да се одржат вечерна и утринска богослужба во црквата и посета на голем број верници од општината и регионот.